Затворањето на објектот на театарот во Прилеп и големата сала на Центарот за култура Марко Цепенков се логични потези, затоа што културните институции во изминатиов период беа оставени на забот на времето, без во нив да се инвестира ниту една шајка. Ова денеска го изјави министерот за култура Зоран Ѓутков, кој што го посети Центарот за култура во овој град и кој вети дека до почетокот на започнувањето на театарскиот фестивал Војдан Чернодрински и двете установи ќе бидат ставени во функција, а потоа етапно ќе се решавале сите проблеми кои што ги имаат. Направивме една динамика. До понеделник некаде ќе ги имаме конкретните предлози и решенија. Ни доаѓа и фестивалот Војдан Чернодрински Прилеп. Ќе направиме конкретни решенија. Имаме план како да ги отстраниме овие недостатоци и прво да го отвориме Центарот за култура, а потоа да пристапиме кон недостатоците кои што ги има и самиот театар. Да донесеме решенија и многу побрзо да пристапиме кон решавање на проблемот и не се надевам, туку знам дека до почетокот на игрите во Прилеп двата објекти ќе бидат ставени во функција на фестивалот, а понатаму ќе одиме со дополнителни активности, каде што со поинаква динамика ќе ги решаваме поголемите проблеми со кои што се соочуваат националните установи од културата во Прилеп. Околу изградбата пак на нов театар во Прилеп, министерот Љутков истакна дека во моментов требало прво да се решат голем број проблеми кои што биле наследени во културата од претходната влада, а дури потоа да се размислува за изградба на нови објекти кои што чинеле десетици милиони евра. Соочуваме и со голем дел од објектите во кои што се во уназадена фаза. Некаде имате и проекти кои што се стопирани, треба одново да распишуваме јавни огласи, мораме да правиме, како да кажам, нова преиспитување и на сумите и на целите објекти. И тоа не враќа години, години наназад. Така да некаде околу 60-70 милиони евра сме отворени во делот на капиталните инвестиции кои што треба да ги завршиме до крајот на мандатот. Затоа и во програмата ставивме дека овие проекти кои што сѐ уште не се почнати, ги ставивме програма 24-та, 34-та, проекти кои што се веќе готови, изработена проектната документација, како што е Центарот за култура Прилеп и на театарот, но сѐ додека не се завршат поголемиот дел од сегашните капитални проекти, кон нови нема да можеме да пристапиме, бидејќи и реално и тоа е буџетот со кој што располагаме. Прилеп заслужува култура и заслужува нов театар, исто како и реконструкција на постојните објекти од културата. Но како ќе се одвиваат овие процеси, ќе покаже времето.